Граѓаните кои во текот на 2017 година ќе имаат потреба да набават ортопедски помагала, ќе можат да поднесат барање до општина Кочани за од буџетот да добијат финансиска помош, доколку Фондот за здравствено осигурување не е во можност да им ги покрие трошоците за набавка. Освен тоа, и децата на предучилишна возраст кои живеат во социјално загрозени семејства ќе добијат бесплатно згрижување во градинките, доколку нивните родители го побараат тоа. Ова се двете ставки што се воведуваат како новина за едната година во рамки на програмата за социјална и детска заштита на локалната самоуправа. За нив од буџетската сметка ќе се издвојат 220.000 денари, но во исто време се скратуваат одделни суми што со истата програма биле предвидени во изминатите години. Тоа пред се однесува на помошта за купување автобуски билети, каде има намалување за околу 20.000 денари, и кај помошта за социјален пакет за секое новородено дете за 130.000 денари. Ваквите промени беа и причина за дилеми кај советниците, зошто се прави намалувањето и дали не може да се задржат истите суми. Дали од овие средства што се скратени кај овие активности ќе се финансираат новите активности што се предвидени во оваа програма. Доколку е така, би сакала да дадам предлог програмите што се предвидени да останат со истите суми од лани, а за новите поместувања да се обезбедат дополнителни средства од буџетот на општина Кочани. Од општинската администрација потврдија дека има намалување на одделни ставки, но тоа немало негативно да се одрази на исполнувањето на планираните активности во програмата за социјална и детска заштита. Од проекциите кои се направени во текот на една година е забележено дека и за лекови и за автобуски карти средствата кои што се намалени стигнуваат. Пред тоа не имаат останувано средства, се работи по правилници, тоа веќе го знаете, лековите се доделуваат на 6 месеци, автобуските карти на 3 месеци и никој не останал што ги исполнува условите да не добие услуга. Овие плюс два вида на помош се додадени за да ја збогатиме услугата во делот на социјалната заштита. А она што го рековте дека највеќе има намалување кај пакетите, ова ни беше новина и се покажа дека направивме проекција некаде на 100 пакети, меѓутоа немаше оваа година толку и за тоа е направено тоа намалување. Ваквото образложение беше прифатено, но имаше и уште едно дополнување на предлогот од советничката Ѓоргиевска, која побара пренамена на парите што остануваат од социјалните пакети за новороденчињата. Со оваа проекција што е предвидена овде, или 120.000 денари, помош во вкупен износ од 2.500 денари. Кога тоа ќе се подели, останува помош за 48 фамилии, односно 48 беби. Помош во социјален пакет за новородено дете да не бидат само за социјално загрозените семејства, туку за секое новородено дете во општина Кочани. Ваквиот предлог не беше поддржан од мнозинството во Советот, така што програмата се прифати според претходно предложените ставки. Ова значи дека, освен помошта за набавка на ортопедски помагала, во 2017 година бесплатно згрижување во градинките, освен децата од ромска етничка припадност, ќе добијат сите оние кои припаѓаат на социјално ранливите категории. За начинот и критериумот на распределба на парите дополнително ќе бидат изработени правилници.